Во човечкиот свет постојат три нешта кои траат вечно. Барем јас така мислам. Тие се стравот, чувството на недостојност и сомничавиот и сомнителен ум. Во божествениот свет постојат три нешта кои несомнено ќе траат засекогаш. Тие се вербата, храброста и љубовта. Ако трагачот ги има тие три нешта, тогаш не му треба ништо друго. Стравот, вознемиреноста и сомнежот. Тие се бесмртни, но на негативен, деструктивен начин, додека вербата, храброста и љубовта ја претставуваат или отелотворуваат бесмртноста на позитивен начин. Човечкото во нас еден ден ќе се надмине себе и со целата негова верба, храброст и љубов ќе го прифати божественото во нас. Ова е извадок од книгата „Еверест тежнение“ од Шри Чинмој. Книгата е достапна на нашата веб страница meditacija.mk, како и на knjigi.mk, каде што може да се погледне и краток извадок од истата, а може да се нарачи преку нашиот Facebook профил и Instagram профил Медитација.